Вести на канал 8, добар ден. Водостојот на реките во источниот регион се зголемува. Браните Калиманци и Градче и понатаму се на прелив. Засега е поплавено само земјоделско земиште. Поплавени куќи се уште нема, но водата на река Брегалница се повеќе се доближува до домовите на жителите. Најкритично е во селата Чифлик, Облешево и Теранци. Постојано се зголемува водостојот на Брегалница, која што поплави земјоделско земиште, а се заканува да поплави и куќи. Посебно критични места се Чифлик, Облешево и Кучичино, каде што водата доаѓа многу бргу и жителите стравуваат од поплави. Мислам дека од лани дека и повеќе вода ќе дојде, сега момент како што иде водата, може повеќе да дојде помалку не од лани 100%. Имате ли нешто поплавени куќи? Сега моментално још немаме. Имаме у подрому, имам нешто поплава, али не е толку. Лани на време не се беа отвориле тие патиште тука што да пробие водата, нападна на еднаш и беше нуринало таа у двор. Целиот двор не беше поплавен тука денес. Добивте ли вода и вреки што се потребни за поплавите? Да, добиме. До каде е стигната водата до вашите куќи? Па те тука сега наидува, моментално. Озгоре повиши дело, сега тој ќе дојде до колку ќе има, ако прекопа доле може да се извлече, да се повлече подоле на кај Чишиново према Злетовица. Ако наидува повише, ќе има поплава како лани. Тука лани копаат целата вода. Па трети пат ја воесе. Пред 4 години, па лани, сега па поново. Значи, обновува поново. Браната многу рано е затворот и многу врнежи. Сега покосно заврна нов снег, а топлината си има своја, почна да се топе одма на брзина. И Кочанската река е пуштена, браната и онаа другата напунета е, мора да ја пуштат. Прето е опасност да направи проблем браната, чим има повише водостој. Обштините обезбедија и флаширана вода за пиење за местото население и за училиштата, а механизацијата работи на терен. Инаку, река Брегалница со излевањето го отсече селото Теранци, со што го поплави локалниот пат Облешево Теранци. Тука поплави има само на земјоделски површини, претежно оризови полиња. Инаку, од селото Мојанци и Градовци, целото земјоделско земјиште долж реката Брегалница е поплавено, се до Злетовска река кај Уларци. Одговорните од водостопанското предпријатие постојано се на терен и ја следат состојбата со браните Калиманци и Градче и велат дека засега е под контрола. Иако во горни подот, долни подот има некои мали делови од полето, во Чишиново и Облешево има малку патено и во Чифли. Во Чифли е критична една куќа таму, тоа што екипи се влезени и интервенираат со постановување на со лагери компани на град. Временската прогноза вели дека и утре ќе биде стабилно, а нови врнежи од дожд се очекуваат в четврток. Инаку, локалниот пат Долни Подлог Облешево, кој што викендов беше затворен за сообраќај поради надојдените води, денеска е способен за сообраќај за сите видови моторни возила. Долгови од над половина милион евра имаат училиштата во општина Кочани без шанса да се расчистат за краток период. Една од причините за тоа е бесплатниот превоз за учениците, поради што трошоците повторно ќе мора да се покриваат од општинскиот буџет. Беше речено во бурните дискусии на седницата на Советот на Обштината. Разгледувањето на завршните сметки и извештаите за работењето на училиштата во Обштина Кочани за минатата година открива зголемување на долговите и трошоци што се повторуваат, а за кои нема вистинско решение како ќе се покријат. Финансиските документи велат дека непокриени трошоци од над половина милион евра ја ставаат Обштината во ситуација да има блокирана сметка, ако доверителите побараат да им се платат побарувањата. На седницата на Советот, токму за ова прашање, советниците потрошија околу 2 часа.
при што во бурните дискусии се бараше да се открие вистинската сума на долговите кај одредени училишта, за да не се доведе во прашање функционирањето на локалната самоуправа. Че доколку не се направи ревизија на овие две основни училишта, Никола Карев, Кирил Методи и на средното општинско училиште Гьошови Кентиев, од страна на независна ревизорска куќа, бидејќи овие долгови и овие извештаи кои што се до нас, немаме увид точно за што се станува збор. Меѓутоа, ревизорите се стручњаци, експерти кои што знаат добро да ја, да ја видат сликата на работењето на овие институции. И врз основа на тие ревизорски извештаи, ние ќе знаеме како и на кој начин и дали тие долгови се реални, фингирани, нефингирани, да не излегуваме на нивото на шпекулација. Значи, доколку сите заедно се сложиме дека треба се направи ревизорски извештај за работењето на нови институции, ние ќе ги подржиме завршните сметки, во спротивно нема да гласаме за. Ќе ги замолам од финанси да излезат и да кажат за 2015 година колку е тендерот за превоз на ученици, тоа е многу поголема бројка, така да разликата од вистинската цена на тендерот од тие 9 милиони и 300 пак ќе биде долг кој што ќе влезе и наредната година. На седницата беше речено дека долговите не се појавиле само во 2015 година, туку се трупаат неколку години наназад. Директорот на Никола Карев во 2015, ако не грешам, беше неколку месеци веде директор. Долгот стои од претходно. Тој не треба да биде прозиван за тој долг. Значи, пак ќе споменам, градоначалникот е тој што ги назначува директорите. Ако во овој случај директор со долг од претходно од 5 милиони денари е разрешен без одговорност, мислам дека некој треба всушност да дискутира на таа тема. Државата не согледа дека толку широко образование со сите тие врски не може да ги финансира. И сега проблемот се товара тројко, петко, овој, онај. Таму е проблемот. Е па добро, ако е така, тоа што да се прави? Останува предлогот на господинот Лјупче Стојилков да апелираме да го покрива поголемиот дел и ние од буџетот да ги покриваме да ги гасиме пожари. Неможноста за покривање на долговите на училиштата, беше речено, води кон блокирање на буџетот на општината. Општина која мора да плати милион евра е банкрот општина. Де факто денеска на 14 март 2016 општина Кочана и банкротирана. Дали реализацијата на банкротот ќе се случи преку тужба на доверителите со извршни решенија, градоначалникот сега повторно пред мене и се подсмевнува, лично очекувам да се впушти во дискусија, значи тоа е неминовно. Или не се толкави долговите, или има, ајде сега да не минеме во сферата на шпекулации, кој доверител би опростил толкави долгови, или се фингирани, или кој доверител би дозволил некој да му должи 500.000 евра, што каже колегата Лјупче Стојилков, ама и да не е тоа точно, нека се 260.000 евра, автоатом, ке дозволи да му должи, а па може би ке биде толку дарежлив и ке ги опрости долговете. На крајот од дискусиите беше констатирано дека побараната независна ревизија на работењето на училиштата ќе предизвика трошоци за општината. Ако ангажираме плюс ова ревизор, ќе ги оптеретеме и така ова, нели, училиштата со дополнителни средства. Значи да се ангажира ревизорот во општина Кочани, кои се независни ревизори, и тие да врз база на овие завршни сметки, кои мислам дека не се фингирани, кои може да прави фингирани завршни сметки, се знае колку се казните од законодавецот кој предел. Значи кога само едно училиште како Гьошо Кентиев должи 450.000 евра и сите останати по 3, 4, 5 милиони денари, не станува никаков посебен проблем доколку бидат обременети со 50-60.000 денари за едно за ревизија на било кое од училиштата, до толку повеќе што ревизијата не представува само контрола, туку ревизијата ќе даде насоки и како би можеле да бидат намалени дел од трошоците кои што се веќе направени. Вашиот повик за барање за ревизија значи да се утврди определен сомнеш, да се откри определен сомнеш за некоректно книжење, односно дејствие кое што не се случило, а е прокнижено како да се случило. Гласањето на предлогот од советникот Алексов за независна ревизија на трошоците на училиштата беше повторено.
првиот пат беа избројени 9 гласови за, а по реакцијата на советниците од опозицијата имаше прегласување, пошто се покажа дека 10 советници го подржуваат ваквиот предлог, нешто што во изминатиот период во сегашниот состав на Советот ретко или воопшто не се случило. На крајот беше заклучено да се побараат и повеќе пари од државата за покривање на трошоците за превоз на учениците, а завршните сметки на училиштата за 2015 година беа едногласно усвоени. Расте бројката на деца со салмонела во Виница. Во епидемиолошката служба стигнале уште 5 нови пријави, а во Кочани е регистриран само еден заболен. Минатата недела кај 6, сега уште кај 5 деца од Виница е регистрирана појава на бактеријата салмонела со симптоми на диареа, повраќање и висока температура. Децата се на возраст од 2 до 8 години, а мал број од заболените се возрастни. 6 од нив се третирани на инфективното одделение во Штип, а некои во Скопје, а останатите се третираат амбулански. Според надлежните, изворот не е од едно место. Инаку, состојбата е стабилна со сите заболени и тие се под лекарски надзор и се во добра состојба, рече Горан Николов, епидемиолог во епидемиолошката служба во Виница. Три од децата кои биле хоспитализирани одат во градинка и веднаш се преземени мерки со контролни прегледи, земени се бриссеви, како и мостри од храна. Упатени се и препораки за подигнување на хигиената на повисоко ниво во објектите. На инфективното одделение во Штип се пријавени уште тројца нови пациенти од Виница со исти симптоми, но салмонела не е изолирана. Во Кочани состојбата со салмонелата е стабилна, има само еден заболен, информира доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог. Стивнува и состојбата со грипот. Минатата недела се регистрирани само 7 нови случаи на сезонски грип во Кочани. Уште еден ден им останува на граѓаните да поднесат годишна даночна пријава во Управата за јавни приходи. Рокот истекува во вторник, а одзивот досега е помал од минатата година. Во вторник, 15 март, истекува рокот во кој граѓаните треба да поднесат годишна даночна пријава за остварениот приход во 2015 година. Иако законскиот период за оваа обврска започна да тече од почетокот на годината, вообичаено е поголем интензитет во поднесувањето на пријавите да има во последните денови, велат од даночната канцеларија на Управата за јавни приходи во Кочани. Потврда за тоа е и големата редица пред канцелариите во кои се примаат документите. Одговорните во Управата за јавни приходи подсетуваат дека граѓаните треба да имаат предходно пополнити пријави, а со нив да ги приложат и необходните потврди за примањата што ги имаат заедно со платените аконтации за нив. Заклучно со 11.3. односно петок, досега во даношниот шалтер во Кочани се примени 8114 пријави, а денес, 14.3. до 2 часот, веќе имаме примено 900 пријави. Одзивот е слаб и очекуваме дека утре ќе биде голема гужва. Затоа ги повикуваме сите со подполнети образци, со обезбедени потврди за сите исплати да се јават во даношниот шалтер. С големен број подносители во последните 2 години се јавува затоа што обврска за доставување пријави имаат и сите вработени кои примиле регрес за годишен одмор, така наречен К-15. Даночни обврзници кои остваруваат само приходи од плати или од пензии, или пак само приходи од земеделска, односно самостојна дејност, не се должни да поднесуваат годишна даночна пријава. Отворени денови со работодавачите од Кочани организираше Агенцијата за вработување. При тоа беа представени активните мерки за вработување, како и програмите што дополнително треба да придонесат за намалување на невработеноста во државата. Во рамки на отворените денови на Агенцијата за вработување на Република Македонија, во Кочани се одржа презентација за невработените и за работодавачите од општината. При тоа беа презентирани активни мерки и програми за вработување од оперативниот план на Агенцијата за 2016 година. Како што беше речено, тој содржи голем број мерки кои нудат бројни поволности за невработените, а што можат да ги искористат сите активни баратели на работа, но и работодавачите. Со години ги имплементираме овие програми и мерки, се успешни и секоја година се обидуваме да ги надградуваме, да ги усовршуваме, се со цел да има поголем број на корисници на самите мерки. Самите резултати покажуваат дека се работи за успешни мерки. Можам да ви ги, еве вака, чисто да ги напоменам. Тоа се програмата за самовработување, тоа се обуката по кај познат работодавач, обуката на работно место со субвенционирано вработување, практиканството, мислам, буквално сите
мерки што ги имаме, наистина се успешни. На презентацијата беше речено дека во оперативниот план што стартуваше во јануари се вметнати 30 пилот програми кои дополнително треба да придонесат за намалување на невработеноста во државата. Најпопуларна мерка што ја користат невработените е грантот со самовработување, а имало интерес и за обуката со субвенционирано вработување. Освен невработените, интерес за мерките имало и кај работодавачите. Доста има интерес за тоа што бенефитот е подеднаков и за работодавачите и за невработените лица. Затоа што конкретно со обуките имаат можност, кои траат 3 месеци, имаат можност да ги оспособуваат лицата, значи за она работно место и условите што ги бара самото работно место, да ги подготват за после да се полесно се вклучат во, во работниот процес. Според официјалните податоци од Агенцијата за вработување од Кочани, на подрачето што таа го покрива, во моментот се регистрирани околу 3000 активни баратели на работа, од кои една третина се жени. Од вкупниот број невработени пак, најмногу се со завршено средно образование, а работа бараат и 21 магистер. Усајот го продолжува караванот за практична настава од областта на климатските промени во основните училишта од 10 општини. Меѓу општините во кои се реализира проектот е и Виница. Еколошки секции на терен, предавања на тема климатски промени, стакленички гасови и глобално затоплување, мерење на појави во атмосферата, хидрологијата и почвата со примена на лабораториска опрема во зелениот камион, дискусии за обновливи извори на енергија и потенцијалите за развој на така наречените зелени бизниси во регионот, пресметување на јаглеродниот отпечаток на училишните објекти, се дел од практичната настава за климатски промени која се случува во рамки на проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, спроведуван од Милиум Контакт Македонија. Почнувајќи од 22 февруари, еколошката училница на Тркала на УСАИД посети 11 основни училишта во општините Прилеп и Кривогаштани и едуцираше повеќе од 1400 ученици за климатските промени преку изведување на практични вежби и експерименти со примена на лабораториска опрема во камионот. До средината на април 2016-та, караванот ќе посети повеќе од 30 основни училишта во 10 општини, каде што се спроведува проектот Прилеп, Кривогаштани, Пехчево, Делчево, Виница, Богданци, Боговиње, ТРЦ и Студеничани. Досегашната успешна реализација на практичната настава за климатски промени се темели на воспоставеното партнерство со општините и локалните училишта во рамки на проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, кој веќе четврта година се спроведува во Македонија и има за цел да ги подготви општините да се справуваат со локалните предизвици предизвикани од климатските промени. Пред стартот на овој караван, наставници од 10 партнер општини научија како да изведуваат практична настава за климатски промени со примена на вистинска опрема и експерименти во зелениот камион, а врз основа на глобалната програма за изучување и обсервација во полза на животната средина. Преку оваа иницијатива УСАИД има за цел да ги потикне националните основни училишта да воведат ревизија и спроведат ефективна наставна програма за практична настава и истражувачко образование од областта на климатските промени, преку јакнење на капацитетите на наставниот кадар, како и да се воспостават стандарди кои ќе обезбедат ефикасна реализација на ваквите програми. Тоа како резултат ќе зголеми јавната свест за климатските промени и ќе инспирира следната генерација на активисти за заштита на животната средина и борба против климатските промени. Со музика, собири и палење оган, одбележан празникот Прочка. Свештениците пак со совети како се пости за најголемиот христијански празник Великден. Прочка е голем празник за македонскиот народ и со него се поврзани богати обичаи и верувања. Очигледно е дека проштевањето е обичај востановен под влијание на црквата, а забавите, како што се оние околу огновите, гатањата за среќа, карневалите и слично, се остатоци од предхристијанските пролетни забави. И кочанци традиционално со музика, песни и палење оган го одбележаа празникот Прочка. Свештениците апелираат во деновите на пост повеќе да се посвети внимание на молитвата и литургијата. Инаку денеска е чист понеделник, започнуваат великденските пости. Понеделник до петок е на вода, тоа значи дека не е дозволена употреба на масло. Сабота и недела е дозволена употреба на масло и на вино, додека на празниците благовештение и цветници е дозволена употреба и на риба.
тоа значи зборуваме за оној телесен пост, додека посебно внимание треба да обрнеме на духовниот пост, односно за на нашиот однос кон ближните, нашиот однос кон Бога. Сите кои ќе постат првата недела може да се причестат на Тодорова сабота, бидејќи тогаш ќе се служи Света Божествена литургија, но само под благослов на духовник, додава Арцовски. Следува спортската информација. Кочани беше домакин на првиот турнир од пионерската ракометна Лига Исток. Во салата Никола Карев се одиграа надпреварите во машка и женска конкуренција, а учествуваа екипи од источниот регион. Викендов во Кочани се одржа првиот турнир од пионерската ракометна Лига Исток. Надпреварите се играа во салата на основното училиште Никола Карев, каде домакин беше ракометниот клуб Младинец. Освен ова, учесници на турнирот беа и екипите на Торо Спорт од Виница, Брегалница од Дълчево, Астра Спорт од Македонска Каменица и Кочорацин од Кратово. Се играше во машка и женска конкуренција, а освен крајните резултати, според домакинот, една од целите е да се популаризира ракометот меѓу младите во источниот регион. Да ги подобриме квалитетите на сите деца, да се докажат, да видат до кај се стигнати со своите знаења и успеси. Самите деца значи напредуваат секој посебно, секој засебно, но ова е пак кажам колективен спорт и ние како тренери се обидуваме значи да дадеме максимум од нас. Подолго време значи Кочани немаше ракометен клуб, сега конечно се отвори. Стартувавме на 15 септември, нека биде ова да речам и како промовирање на нашиот ракометен клуб Младинец. Се надевам за добра иднина, за добри успеси на децата и за раководството се разбира за Младинец. Во поглед на резултатите пак, домашната екипа Младинец играше нерешено 9:9 со Астра Спорт од Македонска Каменица, додека момчињата од Торо Спорт од Виница беа подобри од Брегалница Дълчево и победија со 15:7. Кај девојчињата, екипата на Кочорацин од Кратово го совлада Торо Спорт со 7:2, а Астра Спорт извојува убедлива победа против Брегалница со 13:5. Заради намалување на трошоците, пионерската ракометна Лига Исток ќе се игра турнирски, односно секоја екипа учесник најизменично ќе биде домакин на надпреварите. Викендов се одигра првото пролетно коло во третата фудбалска лига, во која Согово како гостин играше нерешено со Вчеполе. Во првата лига за жени пак, Кучани катастрофално го порази Ас Юнайтед во Струга, а надпреварот меѓу Младости Нинас и Драгон 2014 е одложен. Викендов се одигра 11-тото коло во првенството на првата фудбалска лига за жени, во која не настапија и двете екипи од нашата општина. Женскиот фудбалски клуб Кочани гостуваше во Струга, каде го одигра вториот надпревар во пролетниот дел против екипата на Ас Юнайтед. Со оглед што Струженки првиот дел од првенството го завршија во средината на табелата, тие не беа достоен противник за нашите девојки, кои од гостувањето се вратија со освоени бодови. Доказ за надмокнуста на ЖФК Кочани е високиот пораз од 5:0, што тие им го нанесоа на домакинките. При тоа, 3 гола постигна Спировска, а по еден Анета Георгиева и Верица Георгиева. Младост и Нина СПК требаше на теренот во Ризари да го пречека есенскиот шампион Драгон 2014-та. Сепак, по барање на домашната екипа, надпреварот не се одигра, односно е одложен. Во неделата се одигра и првото коло од продолжението во првенството на третата лига Исток. Во Свети Николе, фудбалерите на Осогово како гости се сретнаа со Овчеполе и ги реализираа најавите од стручниот штаб дека екипата ќе патува подготвена и со желба да извлече најмалку нерешен резултат. Од гостувањето, жолти сините се вратија со еден освоен бод и резултат 2:2. И двата гола ги постигна Манев, со што на своите соиграчи им го подигна моралот за натамошните надпревари од пролетниот дел. Според информациите од табарот на Кочанскиот третолигаш, сите играчи покажале максимално залагање и желба да се победи, за што доволен показател е што првото полувреме завршило со водство на гостите од 2:1. Голем непријател и на двете екипи им бил лошиот терен, исполнет со вода и кал, што ги оневозможил да прикажат подобар фудбал. Во следното коло, Осогово игра на домашен терен против екипата на Карбинци.
Толку во вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.